Гледаме дека се по-брутална е борбата против левица, која станува збор за пропаганда. Имаше едно свешно обвинување дека сте им правиле кворум на владиното мнозинство во собранието, па таа како го ескалираше. Како ќе се борите со лажни вести, кои што пред се ги спонзорира или ги нарачува, или ги измислува политичкиот фактор кој што би требало да ви биде сојузник во опозиција. Бидејќи она беше реферувано, ово што го кажува Милош за... За кворумот. За кворумот во собранието, тоа беше од ВМРО-ДПМНЕ. Тоа беше од порталот Лидер, кој што е, нели, мегафон на ВМРО-ДПМНЕ. И во истиот ден, после 3 сати, за да се огради од неговата законска одговорност, он го кажа дека тоа не е точно, значи се огради од тоа, но... И кажа дека тоа било сообщение на ВМРО-ДПМНЕ. Да, и кажа дека било сообщение на ВМРО, практично призна дека тоа е лажна вест и дека е манипулативно пуштена, но проблемата што ме разбирате, веста поминува и се шири и така манипулираат со... Пред се со членовите на ВМРО-ДПМНЕ манипулираат.